Локалната комисија за борба против трговија со луѓе и илегална миграција при Општина Штип го одржа својот втор состанок. Целта на работниот состанок беше да се дефинираат активностите кои ќе се реализираат по повод 18 октомври, Европскиот ден на борба против трговија со луѓе и илегална миграција. Ќе дефиниравме што конкретно ќе преземеме. Се движиме во правец на превенција на оваа негативна појава во нашето општество и се надеваме дека со овие активности барем малку ќе најдеме друго место во таа насока. Исто така, Комисијата за борба против трговија со луѓе и легална миграција има донесен акционен план за 2014 до 2016 година, кој го содржи планот за работа и активностите кои треба да ги реализираат. Освен во Штип, вакви комисии има формирано во Скопје и Тетово, кои работат во склоп на Националната комисија за борба против трговија со луѓе и легална миграција.